збогатување на македонската класична сцена, всушност она енергија препознатлива на македонската филхармонија излегува од она сцена добро позната каде што редовно можете да уживате во големите концерти на оркестарот, ќе можете да уживате и во поинаква, и во камерна форма, во еден фантастичен состав на врвни музичари со кои ќе ве запознаеме ова утро, но едно од нив добро знаете, првата виолина и концертмајстор на Македонската филхармонија Ана Кондратенко. Добро утро. Добро утро, добро ве најдов. Фала ти за покана многу. Сакавме да во оваа прилика исто да се представиме малку на поширока јавност, затоа што нас не чека првиот концерт, сигурно ти ќе спомнеш и тоа. Така што, еве, стварно сме среќни дека имаме можност со тебе да разговараме ова утро и малку да објасниме што е работа. Да, сакаме да слушнеме, сакаме да го знаеме и сакаме да ве следиме и да уживаме во вистинска квалитетна музика. Останатите членови ќе ги представам веднаш. Марија Михајловска, виолончело, Бојан Талески. Така, имаме двајца од членовите го носат името Бојан. Бојан Талески е виола и тука е Бојан Илковски, втора виолина. Ето, тоа е оваа екипа која што е дел од гудачкиот квартет на Македонската филхармонија и ајде да објасниме што е работата, односно од каде идејата да го направите овој состав. Идејата се роди од идеја за квартет е родена пред 200 години за себе. Да, добро поема. А баш за нашиот квартет со создавање, односно со изградување и со отварање на мала сала во Македонската филхармонија. Тоа сите знаете дека ја нарекуваме меѓу нас нашата мала убавица, затоа што искрено ја обожаваме таа сала, таа е перфектна е за баш таков состав, и акустички, и просторно, и сценско просторно, како се вика тоа. И затоа рековме, чим има веќе каде да се вежба, каде да се одржуваат проби, каде да се одржуваат концерти, рековме со поддршка на раководството, посебно и со Роза Нолчева и со Виктор Илиевски, ние решевме дека имаме прилика и можност да создадеме официјален квартет на Македонска филхармонија. Со тоа што со Бојан, ние имавме прилика, и со Бојан, со двајцата Бојан, имавме прилика да свириме во квартет во Феймс, кај француското студио. Таму веќе снимавме неколку квартети и се виде дека звук, характери, некако енергија ни се прилагодува многу добро. Само беше прашањето кој ќе ни биде еден од поважните членови. Односно, сите ни се важни, ама чело, виолончело во квартет е базата. И беше многу интересно прашање. Решивме во совет и во консултации, решивме да ја викнеме Марија како една од надежни млади колеги од оркестар. Сега морам тука да објаснам зошто не се водачи. Сите водачи од Македонска филхармонија веќе имаат своји квартети оформено, кои што не се функционират баш на стално ниво, ама сепак имат. И сега ако ги предложиш, нормално нема ни да сакат да веројатно да одбијат, ама нема да им придат пријатно пред другите колеги. Затоа нашиот избор и со задоволство го прифативме предизвик да ја викнеме Марија. Јас сум среќала. Сега така каже дали имаше среќа. Додека ги објаснуваше околностите, Ана Марија додаде, јас едноставно имав среќа. И така, и кога одлучивме прв пат, мислам дека Бах почнавме да свириме прво, така? Да, со Бах. Со баш тоа првото дело што ќе отвори концерт. Имаше таа искра, имаше тоа хемија, кај што е многу важно во соработка и во живот, и да имаме подолг период на трајање на овој квартет, ни требаше таа енергија и разбравме од првите звуци дека функционираме заедно. Так, Марија, предпоставам, што ме рече, имаш среќа дека предизвик ти е ваквото музицирање во ваков еден состав. Да, голем предизвик. Так, какво е дружењето, каква е енергијата, ета ја слушнавме од Ана, ајде од тебе, значи како се вклопивте и склопивте и како си задоволна со оглед на тоа дека еве откривме дека виолончелото е еден од најважните столбовите на квартетот. Па мене искрено кога ме поканија да видам дел, прво многу пријатно се изненадив и со текот на пробите се изненадив и од дружбата. Так. Мислам професионалност тоа
со Ана, знаев дека ќе биде сумнала понуда за многу квартети. И секогаш јас многу сакам да свирам и на скоро секогаш позитивно сум одговарала, ама немало таа подготвеност да ајде да почнеме што правиме. Така. А со нив Ана кога каже, ја веќе знаев после 2 дена ни дава ноти на сите, вика ајде усреда проба и понака викам ова ќе биде тоа. Тоа е тоа. Да. И ете, дојде и формирањето, но и концертот Бојан Нова љубов. Зошто Нова љубов? Што ќе слушнеме? Во што ќе уживаме? Нова љубов се совпаѓа, значи тука нели е 14 февруар празник, 2 празника поточно, нели? Така. Некој слави еден, некој слави друг. Така. Пардон. И мислам дека тоа има удел во насловот на концертот. Чија идеја е наслов? Заедничка. Да, некако јас исто почнав да мислам. Да, како беше тоа беше на заедничка. шала, всушност. Меѓутоа стана и реалност. Така. И сосема добро е. Звучи убаво, јас мислев дека не е само поврзано со датумот, туку дека еве и можеби е нова љубов овој состав, ова музицирање, нели? Тоа, да, нека Бојан нека А и тоа одговори, е ама е, да, тоа беше совпаѓање на се. Се нежливи са, не се така. Знам дека ќе ги видиме во вистинско светло на Ретко малата кажуваат, сцена. ама многу точно секогаш кажуваат. Така. Што ќе слушнеме на концертот, кој сака да каже? Па ево, јас ќе кажам, значи ќе бидат изведени значи најголемите класици, значи кумовите што како би се нарекло кумовите во репертоарот за овој состав квартет. Значи во првиот дел ќе бидат изведени Бах, уметност на фугата. Хајден квартет Пети. број 5. Вториот дел ќе бидат на програма Моцарт, првиот квартет и Бетовен квартет број 4. Сега мораме да бидеме искрени, а ќе разберете сите вие кога ги најавуваме вака, за многумина за жал името не значи ништо. Да, тоа сакам да малку да појаснам за секој дело. Иако може би не знаеме што се овие дела, тоа не значи дека нема да ни се допадне. Напротив, музиката универзален јазик и некако нели простројува, особено ако е добра изведбата како што ќе биде со вас. Ајде, наведи не да дојдеме. Прво што ќе биде едно од новото на овој концерт, ново за овој состав за такви концерти, јас ќе кажувам, овој концерт само јас, ќе кажувам малку за секој дел. Значи нема да биде тоа само програмче уметност на фуга и ти мислимо Да, што тоа е е само за оние вистински познавачи кои се мелкоми. Сега ќе пробаме да одиме вака со малку најавување, малку објаснување што е дело, кој е композитор, зошто е баш напишал баш ова дело. Убаво кажа Бојан, тие се Хајден, Моцарт и Бетовен, тие се првите композитори кои почнаа да пишуваат за овој состав гудечки квартет. Бах со тоа таинственото дело на уметност на фуга не беше јасно за кој состав пишувал. Предпоставуват за дека е за клавирски инструмент, ама апсолутно Со пробите кажа, се со покажа. пробите се покажа дека има од почеток уште имаше обработка за квартет, исто звучи колку што на оргуле би звучило перфектно. Да, и нема да ја свириме цела уметност на фуга, цела уметност на фуга трае сат и пол. Ние ќе свириме само први и деветата контрапункт, то се вика, тоа све ќе објаснам ја во концерт, за да не должиме Тоа е сега. многу добро. Ова е многу, од каде оваа идеја, дали ти почувствува потребата од Морам тоа? тука да ја спомнам мојата сакрва и мојот маж, Така, затоа браво, што сопругот мој Блага Петреска и Блага Олег, Петреска и така, Олег, Костадинко. Да. Поздрав до нив. Да, поздрав. Од нив. Исто, затоа што сега морам да зашто поздравуват тие баш, Така. затоа што и Блага и Олег осетили тежината на оваа уметност. За нас како солисти тоа е уште по високо ниво на музицирање, квартет. Олег знае исто засвирил во квартети и во Германија, кој викале после и во Португалија. Колку е тешко. Колку е тешка затоа што ова вежбање не е сам туку со четворица, а вежбање како за солистички концерт. Така. И така што Олег знае тежината и затоа што ме нема почесто дома сега, Така. бајање почесто.
И затоа ти го поздравуват баш Олег, за да... Еве, јас ќе го поздравам. Сите го поздравуваме. Само ти да имаш простор повеќе да вежбаш, тука е влага, не се Тука е секираме влага за и девојчињата. Да, верувам дека се е Бидејќи, потопило. зошто ја спомнувам и Влага и Олег, затоа што на нашиот концерт Влага беше поддржувач на таа идеја. На нашиот концерт со Олег што направивме во сала 19 пред 2 години, Олег кажуваше за секое дело. Имаше многу убава фидбек, како се вика. Да, фидбек. Публиката е од публика. одговор од И публика. сите кажа, леле, што убаво вака, да не е на празно само, ама бар малку да се внесен веќе во дело, со други уши го слушаш. Така е. Затоа решив и јас да продолжам таа традиција во малку зборување. Сега ќе видиме кај нас, нашата публика како ќе реагира во следниот петок кај во малата сала на Филхармонија. И јас се надевам дека тоа ќе донесе некоја нова традиција на вакви, барам тие камерни концерти, ако ни за друго, а некој ни за големи. Затоа што во Русија, морам да ја спомнем, мојата родна земја, секој концерт и голем и мал има наратор, кој што пред концерт буквално 2-3 минутки кажува за секој дело што ќе се свири. Така. И луѓе и тоа се случува на симфониски концерти, на камерни концерти, нормално во опера, во балет, таму си имаш либрето и не ти треба тоа. Ама во симфониски и камерни концерти, тоа е апсолутно нормално некој да застани и со убава дикција, полека, убав склопен текст да каже по нешто за секој дел. Тоа ќе биде едно од новите работи во овој концерт. Да. Ново ќе бидеме ние. И ќе ја доближите буквално оваа класична музика до публиката која до сега не практикувала да ужива. Многу сте интересен состав, вака 2 на 2. И визуелно гледавме фотографии професионални кои што многу убаво изгледаат. Верувам дека така и на сцената. Марија, дали можеби ќе внимавате нешто околу тоа, посебно како да изгледате? Верувам дека и тоа ќе биде дел од тоа посебно се погриживме. Костими, некои костими кои што Да, се мораме и да ја поздравиме и Маре Трајковска, Матра, што ни прави халиниве да бидат различни, ама да има еден стил. Стилски некој концерт да биде одличен. Така. Бојан, слушнавме, Ана вели, тешко е ова музицирање. Апсолутно. Па, како да кажам, мислам, ја би додал во тоа Ана што кажа, значи убаво е да се каже за секој дел по нешто, затоа што има секогаш идеја на самиот композитор за самите тие дела, која е нивната внатрешна потреба што го напишале тоа дело. Така. Меѓутоа постојат работи кои што ги кажува само музиката како таква и тоа едноставно продира во слушател. Или нека си ја разбере кој како сака на крајот на криштото, нека си ја доживее, нека ја доживее како љубов, нова љубов. Концерт на квартетот на Македонската филхармонија, членовите ги запознавте ова утро во нашето утринско дружење. Верувам дека ве заинтригиравме или заинтересиравме и дека секако ќе сакате да видите и салата нова на Македонската филхармонија и малата сцена или убавицата на музичарите од филхармонијата, така се ја нарекуваат, да доживеете и почувствувате нешто поинако и да уживате едноставно, а во секој дело ќе бидете посебно вовете. Значи 16-ти, камерна сала, 20 часот. Така. Билети? Билети веќе во продажба. Мислам дека и во МК Тикетс и кај нас на билетара, таа работи секој ден од 10 до 8, така што зашто е мал простор. Колку места има за околу 300. 300, добро. Околу 312. 312, точно. 312 гости очекуваме да уживаат во овој концерт и многу интересни. Може повеќе, па добро. Ќе направиме се што треба за да се ужива во музика, да се промовира класичната музика и само да кажам, извините, прекинувам да спомнам, ќе имаме концерт пред тоа во Штип, во музичкото школо, во понеделник ќе имаме иста програма во
6 часот. Мислам дека во музичко, затоа што и таму мислам дека нема да има карти, нема Так. потреба, така што и од градот Штип исто ви поканувам сите Так. да И присуствувате. ќе мора да го поздравиме Олег уште еднаш, затоа што слушаме покрај вежбање има и концерти, и тоа ден за ден, но добро, еве, срдечен поздрав од сите нас. Ви благодарам што ни дојдовте, што не запознавме и се гледаме. Фала ти многу.